Inficirane të litra së Britanë skjotsojnë në koronavirus gjimatistit e simptomi. Eden ko ishtu pravi razlika, e poret ko të gube një nafkusi miris, po ka zhua Britanë skjotë rëshuvanje a prenesua Reuters. Od klinika të Jean Mitrev, ka dhe ishtu beshe atë kryen ovoj mutiran virus, vilat deka najverat në tjestane po dominanten. Do sega se detektirani i ljadnici mutacije vo koronavirusot, i najgolem delo njëf se neutralni, nemat nikakov efekt, nekoj go oslabnuvat virusot i to izlegva od pulot na virusi, nekoj gi promenuvat osobenostite na virusot. Dr. Kongulovski veri deka ova mutacija se prenesuva pobrzo, odnosno dokoku prethodno se zarazubale 10, sega će se zarazat 17 lica. Dodava deka noviot soj, spored poslednite studiji, bez da se kreva panika, ima blago zgolemuvanje na smrtnost za 30%. Ne sakame da digame panika, има некои индикатори дека е благо зголемена и смртноста за 30%, но сепак за тоа да стане факт треба многу подетални студии да излезат кои ќе бидат нели рецензирани од експерти за да се излезат со таа информација. Се уште во текст се испитувањата кои пак ќе треба да покажат дали 24-те заразени медицински лица на нефрологија го имаат новиот сој на вирусот. Опозицијата пак вели дека здравствените власти се без компас, немаат вакцини, ама имаат британски сој. Владата е без компас. Министерот и премиерот не знаат какви се видови на вируси има. Додека сите држави во светот се во трка за вакцина повеќе, тука вакцините не се ни на повидок. Граѓаните секојдневно сведочат само на лагите како вакцини ќе има на крај на декември, почеток на јануари, па во февруари, па почеток на февруари, а фактот е еден. Вакцини нема. Инаку во епидемиолошката анкета, 46-годишниот Скопјанец, кај кој е детектиран новиот сој, не навел дека има контакти, ниту пак дека патувал од надвор од државата. Во лабораторијата на Жан Митрев се анализираат и дополнителни материјали по земен бриз, пошто за два дена ќе се знае дали и кај други пациенти вирусот е присутен.